Mi attimo, tre sabati. Bene che in gusto è sembrato Paul. Ne mi farei da per commentare a me questo. Vorrei che so posetata na kako što go narekov mlažniot apostol na 7. maj. Дори во врска со тоа може да се одржи посебна проповед, како на примерот на Северна Македонија, вториот звер направи се за да му го подготви патот на првиот да дојде тука. Интересно. Но тоа не ми е темата и нема да зборувам за тоа. Туку ќе продолжиме со некои примери од историјата на Старозаветниот Израел во времето на царството, откако веќе Израел добил земски цар, како што барал. Не дека пред тоа немало проблеми, се разбере имало, затоа што често пати народот запагел во идолопоклонство, Господ праќал турци за казна, така да ги наречам, подигал судии кои што потоа го ослободувале народот од тие робства. Ке поминало извесно време, неколку децени во мир и благосостојба, повторно народот паѓа, забегува во некое идолопоклонство, повторно турци. Не е битно кој, затоа така ги нарекувам. Повторно подигал нови судии за да ги ослободи од тоа робство. Значи, проблеми, додека е жив ѓаволот и додека постои нашата расипана, грешна човечка природа, проблеми имало и ќе има. Но со тоа што побарале земски цар, израелците си направиле уште поголеми проблеми. Нема да ги проучуваме, да ја проучуваме цела историја од периодот, значи, почнувајќи од цар Саул, па до сите цареви на Израел и Јуда, како што се запишани во Стариот Завет. Но сакам да проучиме некои конкретни примери, кои што и денес представуваат проблем за нас. А кои што се наоѓаат и како инструкции, како предупредување, како совет, напишено за наша поука, токму во историјата на Стариот Израел. За таа цел мислев да зборувам за поделеното царство во времето на царот Јеровоам и синот на Соломон во јужното, Јеровоам. Бидејќи тука, во нашата црква конкретно, се случи еден проблем кој што не би се случило ако добро извлечешме поука од тој настан. Сепак, бидејќи е тоа многу напред, така да речеме, историски гледано, времето на поделеното царство, денес ќе одржам, а би сакал и повеќе луѓе да бидат присутни, без оглед дали сега не гледаат или не. Случајот со Јеровоам ќе го обработам, ако даде Господ, следната сабота. А денес ќе се подсетиме на еден случај од царувањето на првиот израелски цар Саул. Ако се сеќавате, кога ги прочитав таму на 4. мај последните стихови, кога Израел веќе избрал цар, Господ, да ве подсетам, го задржал за себе правото тој да го бира царот. Народот сакал цар, да, земски цар, но Господ го задржал правото тој да го бира царот. И за прв цар бил избран Саул. Што се сеќаваме? Се сеќавате што беше характеристично за првиот израелски цар?
највисок од сите израелци што постоеле во тоа време и најубав од сите нив. Колку интересно. Дори посакува човек да добие визија како еден навед за да го види во автентична снимка како на вистина изгледал. Се постава прашање зошто Господ избрал ваков цар? Токму таков како што народот сака, како што народот би се почувствувал гордо, би се почувствувал славно и задоволен што ете му се исполни барањето за цар. Саул, Библијата забележува дека на почетокот имал успешни години во царувањето. Постојат некои конкретни настани, една конкретна битка која што ја извојувал. И тоа време потраело некое, значи неговата верност и благосостојбата, така да речеме, на израелците некое време потраела. Меѓутоа, дошло време кога овој цар почел да прави сериозни грешки. Нема да ги читаме сите тие грешки, значи како започнал неговиот пад или каде точно започнува неговото застранување, отстапување од Божијата воља. Затоа препорачувам, верам дека сите имате барем некаква копија на некаков разбирлив јазик од книгата Патриарси и Пророци во своите домови. Препорачувам да ги прочитате тие поглавија што зборуваат за царот Саул. Значи, нема се занимаваме со сите случаеви од неговиот живот и од неговото владење. Но ќе го проучиме овој познат негов случај, каде што царот Саул направи еден сериозен греф. Тој не бил последен, не бил ни пресуден негов греф. Меѓутоа, за жал, бил еден сериозен греф кој што подоцна влијал на и на неговите идни застранувања. За таа цел ќе отвориме повторно во првата Самуилова 15-та глава. Каде што во овој превод таа глава носи поднаслов Бог го отфрла Саул. Звучи како да е тоа последната голема грешка што Саул ја прави. Предходно, ако читаме во 14-та глава, например, на многу места, се зборува за победите што ги извојувал Саул против филистејците. Особено големата победа што Јонатан, неговиот син, ја извојувал против филистејците. Во таа 14-та глава, само ве подсетувам, бидејќи немаме време да ги читаме од Библијата сите тие долги текстови. Ако се сеќавате, Саул, кога Јонатан извојувал победа, Саул изрекол една глупава клетва дека ќе го убие секој оној што ќе вкуси, секој израелски војник што ќе вкуси храна
додека не се одмаздам над, додека не ги победам филистејците. Јонатан не бил пристоен, не ја ни чул таа клетва. И вкусил мед откако Господ преку него извојува победа против една филистејска чета. И Саул бил решен да ја исполни таа своја заклетва и да го убие својот син Јонатан заради таа будалаштина него. Но израелските војници го спасуваат Јонатан. И покрај големата победа што тука ја извојува, во 15-та глава се прави она голема, последна голема непослушност од страна на Саул, кога одбил да ја изврши Божијата заповед, која што гласила да бидат истребени сите амаличани и од него тогаш се одзема царството. Господ тогаш му го одзема царството. Јас би сакал само во оваа глава да го прочитаме 17-тиот стих, кој што вели: тогаш Самуил му рече на Саул, зарем не беше ти мал пред него, се мисли пред Господа, и зар не те постави глава над Израеловите племиња и Господ те помаза за цар над Израел? Ова мал се мисли дека не бил битен, пред да биде цар бил обичен селанец, што би рекле. Еден обичен израелец, говедар. Тогаш бил понизен. И на почетокот, секогаш на почетокот на нашата служба сме понизни. Со страв Господов. И Соломон бил таков. И јас. Ако некогаш се случи, а се случува, да застраниме, тоа се случува многу подоцна. Не на почетокот, кога сме верни, понизни, полни со страв Господов и така натаму. Таков бил почетокот на Саул. Но ова бил последниот голем греф и тогаш, кога тука не го послушал Господа, Господ објавил дека се зема преку Самуил, се зема од него царството. И Господ го те отфрли, 26 стих вели, зашто ти го отфрли зборот Господов и Господ тебе те отфрли за да не бидеш цар над Израел. И пред тоа, тоа се кажува во 23 стих, поради тоа што го отфрли зборот на Господ, затоа и тој те отфрли за да не бидеш цар над Израел. И на друго место се вели дека Господ, тоа е во 28 стих, денес Господ го одзеде царството Израелово од тебе и му го даде на твојот ближен, кој е подобар од тебе. Се мисли на Давида, меѓутоа не го кажува однапред, така да однапред Саул не знал кој е тој неговиот наследник, што Господ го избрал место него. Е, сега се вратиме на 13-та глава. И тука ќе го прочитаме првиот греф, како започнува застранувањето на овој цар. И ќе видиме дека Навидум започнува со еден мал греф. Секој отпад започнува со каков греф? Со мал греф. Не со некој голем. И тој греф, како и кој ќе зборувам за Јеровоам, следната сабота, ако даде Господ, ќе видиме дека представува недостиг на вера. Секојаш кога не фаќа страф или паника од некоја ситуација, искушение, страф и паника не фаќа затоа што имаме недостиг на вера. И бидејќи тоа се случува и денес во нашиот живот, недостиг на вера и заради тоа страф, паника, можеби разочараност, обесхрабреност.
Vredno je da se podsjetimo na ove instrukcije od Stari od Zavet i da se ohrabrime su njih. Da li ja čitam cijela ta glava od početok? Znači, otkako Saul, ovdje se veli v prvi od stiha od 13. glava, da Saul imaše 30 godina koga počne da caruva, no, interesno, i caruvaše nad Izrael 2 godine, znači, otkako pomina 2 godine, 2 dobre godine od njegovoto vladenje, se slučiva ova bitka, kada što Saul beše ulogoren so 3.000 Izraelci, od koji 2.000 zajedno so Saul v Mihmas, a ostanatite 1.000 so sin mu Jonatan v Gava Venjaminova. I od sprotiva za svoji neprijatelji gi ima filistejcite. Znači, koliko bi Izraelcite? Vkupno? 3.000 duši. A koliko bi filistejcite? V 5. stih se veli. A filistejcite se sobra za vojne protiv Izrael. 30.000 koli. Samo koli te be. Znači, kako? 3.000 piše tamo, da razgrešile tuka. Može bi zgrešile. I 6.000, da bi stvarno 30 piše tuka. 5. zgrešili izle. Ne znam da li ima 3. prevod ili... Ne, bitno je. Vjerojatno ovi odgrešili. I 6.000 konjica. I mnoštvo narod, kako pesokot na morskiot breg, i dojda da postavija logor vo Mihmas na istok od Bet Aven. Znači, izraelite samo 2.000 duši so Saul, drugite beja vo Gava, 1.000 duši, a ovi je samo 6.000 konjanici, da rečeme 3.000 koli, a sami od broj na vojnicite ne se ni kažuva, mnoštvo narod, kako pesok na morskiot breg. Toliko bile mnogo filistejcite. Kako prirodno bi reagiral Izraelecot? Samo 2.000 duši. Nasproti gledkata na jedno vakvo ogromno mnoštvo neprijatelji. Prirodno, čovječe, kako je da se reagira? Ja spoznam nekoj, što sam čital nekoj bitki, imalo jedna bitka vo vremeto na grčkoto vostanije, zaborav točno kade beše, кога дошол турскиот паша со вакво мноштво, а грцеве востаници биле само, дали, мислам дека биле тука 3-4.000 само. Така ги фатило паника, што 1.000 души веднаш почнаа да бегаат. Само што го виделе мноштвото на турците, на непријателот. Ги фати паника и почнаа да бегаат. Нивниот водач се обидел да ги лаже, да ги убеди дека им доаѓа засилување, само што не стигнало големо засилување, да ги охрабри, да им го подигне моралот. Ништо, не вредало ни тоа. И останале само помеѓу 700 и 1.000 души од тие 3-4.000, бидеќи тие други се разбегаа само од страх. Замислите. Тоа е природно човечки, нели? Тоа е природно човечки. Доаѓа поголема сила против тебе и природно е, како ВМРовци ве овдека, да се повлечеш. Поголема сила те притиска, се плашиш, природно е да се повлечеш. 6. стих вели Израелците, откако видоа дека се во опасност, бидејќи народот беше притеснет, се криеа во пештери и дупки, во камени места, во пукнатини и ровови. А 7. стих што вели?
А некој од евреите мина од онаа страна на Јордан во земјата Гадова и Галаатска. Саул пак беше уште во Гилгал и сиот народ што беше со него се беше уплашил. Значи, и евреите, некои се разбега од таа Јордан. Која го видо ова силно мноштво. А и тие што остана со Саула, беа силно исплашени. Сосема логично, сосема природно, сосема човечки, би рекла. Што беше проблемот? Осми стих вели дека Саул чекаше 7 дена до рокот со кој што беше се договорил, за кој што рок беше се договорил пред тоа со пророкот Самуил. Саул требал да чека додека не дојде пророкот Самуил да се придружи на битката. Зошто требал да чека да дојде пророкот Самуил? Што е битен пророкот Самуил? Прва и основна лекција што треба да ја научиме, бидејќи денес медиумите, свесно или несвесно, овие наши очите се неупатени, несвесно. Некои може би западни медиуми свесно лажат. И денес го користат зборот теократија за да означат некакви држави. Пример, Иран бил теократска држава, кобајаги папската држава во Ватикан, кобајаги теократска држава. Или разни некои такви низ историјата, што може да ви текне. Пример, Жан Калвин, државата во Швейцарија, теократска држава во 16. век. Значи, ако постои некоја држава која што наметнува верски закони на своите поданици, го нарекуваат тоа теократска држава. Тоа е скрос погрешна работа. Нема никаква врска со вистината. Во историјата постоела само една теократска држава, тоа бил Старозаветниот Израел. Само тогаш Господ бил држава во овој свет. Тоа значи теократија. Теократија значи папата да ми биде држава, или некој ајатолах, или некој султан, или било кој диктатор кој што ќе се прогласи за верски поглавар, може би калиф, или рускиот цар, или бранител на верата, англиските кралеви, така се нарекувале. Тоа нема врска со теократија. Теократија значи Божија држава. Не било каква религиозна држава. Одлика на теократијата, пошто се препознава Божијата држава, теократијата, дури и тогаш кога има земски цар во неа, како што побарали израелците, е што постојат Божи пророци. Значи, да немало Божи пророци, нема теократија. Пресечена е врската помеѓу Бога и земскиот цар. Но кога постојале пророците, постојала врска помеѓу врховната власт, Господ, и земскиот цар. И пак е теократија, иако Саул бил цар, или Давид, или Соломон, или било кој, пак е теократија затоа што постојат пророците, постои врската со Господа. Па дури кога грешат царевите, Господ ги праќа своите пророци, со порак до нив. По тоа се гледа дека постои теократија. Ако нема пророци, нема теократија. Пресечена е врската и Божите пораки не стигнуваат до земските цареви. Самуил бил битен за оваа битка. Затоа што Израел не можел да победи со своја сила. Вакво мноштво, вакви турци, волку надмокен непријател со човечка сила не може да се победи.
Zato Samuel bil bitan. Trebalo Samuel da dojde. Samuel trebalo da dojde i Samuel trebalo da prinese žrtva. Тогаш кога Самуил ке дошол и ке принел жртва како пророк Господов, што во моментов извршувал значи свештеничка функција, само тогаш Господ ке благословил израелската војска и битката ке можела да започне. Но како постапил Саул? Во 9 стих читаме, прво, дали го дочитав осмиот, значи Самуел, Саул се чекаше 7 дена до рокот, означен од Самуел, но Самуел не доаѓаше во Гилгал. Со други зборови, Самуел доцнеше во однос на зададениот рок. И ова е посебен проблем кога постои рок, кога постои означено време и Божиот пророк или Божиот одговор во нашиот живот доцни. Сметаме дека веќе требало да дојде, а тој доцни. Дури последната реченица до 8 стих вели и народот почна да се разбегува од него. Значи, стравот почнал да ги јаде и останатите израелци. Да ја десеткува уште повеќе неговата војска. Сосема човечки, Саул во тој случај го фаќа паника, и постапува погрешно. 9 стих вели, и Саул рече, донесете го кај мене одреденото за сепаленици и за жртви за благодарност. И следната реченица вели, и принесе жртва. Саул како цар се дрзнал тој да ја принесе жртвата. Тој да биде свештеник. Или тој да постапи како свештеник. Како да е свештеник. Но Саул не бил помазан да биде свештеник. Саул, според законот, не ни можел да биде свештеник. Од кое племе беше Саул? Од најмалото Вениаминовото племе. Значи, не беше од левитското племе. Саул сериозно го прекршил Божиот закон. Зошто го направил тоа? Од страв и паника. Бидејќи Божиот пророк доцнеше. Дали сме се нашле во нашиот живот досега во вакви ситуации? Силно искушение, Божиот одговор или оно што го очекуваме како одговор и решение, доцни. Не фаќа паника и пробуваме сами да направиме нешто што може во дадената ситуација. Сега интересно е што кажува 10 стих. А штом заврши со пренесувањето на жртвата, само што завршил обредот. Ете, дојде Самуел. Уште колку требало да чека? Многу малку. Уште многу малку трпение требаше. Често пати, трпението не издава, не напушта пред крај, кога требаше уште само малку. До сега истрпевме многу, и сега треба уште само малку и тогаш мнозина тука се откажуваат во последниот час, така да речем. Таман ја заврши Саул жртвата што ја принел, ете го дојде Самуел. И Саул вели му излезе во пресред да го поздрави. Саул сигурно се израдувал што Самуел конечно дошол. 11 стих вели, а Самуел запраша, што си направил? Саул говори, видов дека народот се разбега од мене.
А ти не дойде во закажаното време. Филистеците пак се беа собрале во Михмас. Да застанеме малку во миг. Мене ми изгледа, не знам како вам ви изгледа, мене ми изгледа како Саул тука воопшто да не чувствувал грижа на совест. Кај последниот греф што ќе го направи пред да му се одземе царството официално, значи кога ќе ги поштеди амаличаните и најдобриот добиток во 15-тата глава. Тука сигурно чувствувал некаква грижа на совест, знал дека не постапил исправно. Или совеста веќе му била толку закоравена, што не чувствувал ни таму ништо. И таму вината ќе ја префрли на народот, демократски. Народот сакаше да се поштеди демек најдоброто од амаличаните, од нивниот добиток, за да се принесе на жртва. Жртвата не е жртва ако не е твоја. Ако не е од твој джеп. Трошокот. Иако нема смисла да се нарекува жртва. Меѓутоа, овде во 30-та глава, кога го прави првиот голем греф, Саул не бил веројатно толку расипан. Па сепак гледаме дека реагира многу слично на Адам и Ева во рајот. Адам ја префрли вината на жената. Жената што ми ја даде, ми даде од плодот и јадев. Жената префрли на одговорността на змијата. Саул на кого ја префрла веднаш одговорността? Прво на ситуацијата, околностите. Човечки изгледа многу оправдано се тоа. Не ли изгледа оправдано се тоа? Човечки гледано. Вели, видов дека народот се разбега од мене. Значи, народот се разбегува, го нема. И овие што останаа со мене, и тие почнуваат да бегаат. Потоа што вели, а и ти не дојде во закажаното. Значи, и ти, Самуил, и ти сносиш дел од одговорността. И ти не дојде во закажаното време. Филистеците пак се беа собрале во Михмас. Тогаш си помислив, сега ке се спуштат врз мене филистеците во Гилгал, а јас пак се уште не сум го прашал Господа, па затоа решив да принесам жртва. И сето ова изгледа многу логично, нели? Не можел Самуил да му се јави, или Саул да му дзвони на мобилен, Самуил, кај си шо те нема, до кај си? Ај уште 5 минути ке дојгам, почекај. Не може тоа. Самуил може би мечка го изела. Може би филистеец од заседа го застрелал со стрела. Или... кој знае што се случило? Самуил, како Божи пророк, сигурно не е некој ношалантен, неодговорен човек. Па намерно да задоцнил или од небрежност се влечкал. Или не тргнал благовремено. Човек може се што да си помисли. Може би загинал. Може би скршил нога, може би се повредил озбилно, може би нема да дојде. Ако не дошол до сега, нема да дојде. А некој треба да го праша Господа на пропишаниот начин, некој треба да пренесе жртва. Сето ова изгледа многу логично од човечка гледна точка. Сите овие изговори. Може би било кој од нас вака би реагирал на местото на Саул во таа ситуација. Што му одговора Самуил, 13 стих? И Самуил му рече на Саул, лошо си постапил, што не си ја исполнил заповета на Господ твојот Бог, која ти беше дадена. Зашто денес Господ сакаше да го зацврсти царувањето твое над Израел за секој. Значи, Самуил реагира како да ова беше намерен тест.
наша уловата верност. Ако тука се покажеше верен на овој голем тежок предизвик, во оваа тесна ситуација, Господ ќе го зацврташе Сауловото царство за секогаш. Значи, немаше да има Давид, Соломон, поделено царство. Сауловата династија ќе беше, додека дојде Месија, за секогаш. Значи, Саул, Јонатан и понатаму, како што би терала неговата лоза. Видете, од што све зависи историјата, од мали вакви моменти, од ситници. Меѓутоа, нели, повторно ќе прашам, нели изгледаат логични сите овие изговори на Саул? Човечки гледано. Па нели 99% од нас би рекле дека ова оправдано и дека може би и ние вака би реагирали на негово место? Во што е проблемот? Зошто според Самуил, зошто Саул постапил лошо, иако имал вакви логични оправданија? Значи, народот се разбегува, војската уште повеќе се десеткува, Самуил доцни, ти самиот не дојде во закажаното време. Значи, проблемот е што Саул токму тоа. Ја престапил, Самуил тоа му го вели, ја престапил заповедта Господова. Плюс го погазил Божиот закон, како што рековме. Саул не бил свештеник, не бил помазан да биде свештеник. Саул не бил левит, бил од Вениаминовото племе. Не ни можел да биде свештеник. Никогаш може да постојат... Значи, ова е првата лекција што треба да извлечеме. За секое наредно искушение што ќе нас најде, нас во животот. Никогаш... Колку и да е силен непријателот, колку и да е силно искушението, колку да е тешка ситуацијата во која што се наоѓаме, колку и да се логични сите оправданија што можат да ни се родат во умот и сугестии да постапиме овака или онака, ако тие сугестии значат кршење на Божиот закон, значи правење грев, тогаш е погрешно. Не постојат оправдани изговори кога е во прашање кршење на Божиот закон. Тоа е првата работа. Првата голема лекција. Затоа Саул постапил погрешно. Колку и да се логични неговите изговори и оправданија, тие се погрешни затоа што се работи за Божијата заповед. Се работи за Божиот закон. Четиринесетиот стих понатаму вели, а сега твоето царување не ќе може да обстане. Господ ќе си најде маш според срцето свое и ќе го назначи за владетел на народот негов, зашто ти не го исполни она што ти беше заповедал Господ. Тоа е оно што секој земски цар во Израел требало да свати, дека теократијата е Божија држава, а не негова. Дека Господ царува и дека да се било цар на Израел, значи да се биде човек што е спремен да ги извршува Божите наредби, а не своите желби. Зошто Саул постапил, че тој на изглед највисок, најсилен, најмажествен, па изгора на тоа најубав израелец, покажал со ова голема слабост. Покажал дека внатре во карактерот не е толку силен. Не е толку маш. Се исплашил, како што и народот се плашил и се почнал да се разбегува во неговата војска. И се фатил за првите изговори, првите човечки оправданија, како и Адам и Ева, што му биле на располагање. Сепак, никаква околност не може да биде изговор за грев, кога е гревот во прашање, кога е во прашање Божијата заповед, не постојат оправданија.
Nemože se reče opravdano napravim grev. Opravdano ja prestapiv Božjeta zapoved. Ne postoji takvo nešto. Takvo nešto ne postoji. Зато Библијата ги нарекува херои на верата, оние кои што се попрво спремни да умрат, отколку да му сгрешат на Господа. Зато вели апостол Павле, до крв треба да се бориме со грев, до крв, значи ако треба и до смрт. Елен Вајт вели во Патриарси и Пророци, дека, мислам дека таму го кажува, главниот проблем, главната слабост на Сауловиот карактер, главната причина зашто Саул бил покажал вакви сериозни мани во неговиот карактер и вакви тешки, направил вакви тешки престапи и непослушност кон Божите заповеди, е што во својата младост Саул не се бојал од Бога. Сте чули за ова? Сте го почитали некојаш порано? Мислам дека во Патриарси и Пророци. Саул во својата младост не се бојал од Бога. Значи, тој бил таков карактер што никогаш порано од искуство не знаел што значи да се боиш од Бога, што значи да имаш стравопочит кон неговиот авторитет. Зато гледаме дека се однесува вака ноншалантно. Како да не сгрешил. Како да не се чувствува дека сгрешил. Доаѓа Самуел и он му излегува во пресред да го поздрави. Се однесува како да не сгрешил, како да е све нормално. Не му текнува. Како да не му текнува дека направил сериозен престап. Саул во својата младост не се бојал, Саул во својата младост не се бојал од Бога. И сега тоа може да биде сериозен проблем за подоцрежниот живот на некои луѓе. Понатаму текстот вели дека кога си замине Самуил, откога ги израче овие господови зборови, Саул ги преброи луѓето што беа со него, од жешите што остана, и тие беа околу 600 мажи. На почеток беа колку? 2000. Другите 1000 беа со Јонатан, вкупно 3. Од тие 2000 што беа со Саул, повеќето значи се разбега од страв. И беа останати само 600 мажи и наспроти ова големо мноштво непријателска војска. И втората лекција што треба да ја научиме од сето ова е дека ако сме верни и послушни на Господа, тогаш ниту математиката не е проблем. Не 600, 6 души да се со Господа. Значи, да се помножат со бесконечност. И сите милиони турци од другата страна ќе бидат помножени со нула, ако е Господ на твоја страна. Како што прашува апостол Павле, ако е Господ со нас, тогаш кој е против нас? Стариот завет е полн со такви примери. Ако е Господ со нас, тогаш кој е против нас? И Саул и израелците веќе имале предходни примери, случајот со Гедеон во нивната историја. Веќе имале предходни искуства од кои што можеле да се учат. Меѓутоа, во критичниот момент попуштил
ги фатило паника и се разбегале. Пазгуре на тоа се дрзнал и да го престапи Божиот закон, да направи греф, од паника, од страф, од недостиг на вера. Недостиг на вера. Толку многу да се плашам, толку многу да се плашам да не се вратат ВМРовските извршители и да ми прават проблеми, што мора да гласам за Стево. Тоа е страф, тоа е паника. Човечки гледано, тоа е многу логично, меѓутоа, тоа е пример кој што го гледаме на многу места во Библијата. Кога имаме недостиг на вера, ете Стево пака претседател, че немаше причина да се плашиш. Немаше причина да се плашиш дека ќе го загубиш она што Господ веќе ти го дал. Да се биде послушен на Божијата заповед, значи да не се плашиш од ништо. И значи да имаш вера во Неговото Слово. Господ ги дава благодетите, а не земските власти, како што рековме. Немаше причина за страф. Требаше само вера. На прво место се стави Божиот закон, а потоа нашите лични интереси, потреби и ситуации. Нека му е фала и слава на Господа.